Се разбира, оваа борба не застанува и не е завршена и има уште многу работи што треба да се одработат. И во поглед на демократизација на општеството, но особено во поглед на владеење на правото, на неселективна правда, на борбата со корупцијата. И тоа се борби кои што на ДОМ му претстојат и кои што ќе бидат дел од нашите идни зелени програмски приоритети. Оти не може да зборуваме за чиста животна средина ако нема систем на владеење на правото и каде што нема ефикасна борба со корупцијата. Исто како што не може да има почитување на човековите права ако не функционира системот на владеење на правото.